Првиот синдикалец Дарко Димовски на лице место денес на АД Баргала и се закани со стечај. Причина за ова според Димовски е следново. Денеска Сојузот на синдикати на Македонија ги застапува нашите членови, во кои повише од 3 месеци не им е исплатена платата и ние согласно членот 67 од Законот за работни односи денеска поведуваме иницијатива за, народски кажано, стечај на АД Баргала Штип. Денеска спонтано се собравме во револт, бидејќи 16 од месецот и доспева денеска третата неисплатена плата. Затоа ние како Сојуз на синдикати на Македонија, рамо до рамо со работниците, застанавме пред вратите на АД Баргала и ќе ги застапуваме пред надлежните органи, тоа е судевите, посебно во Основниот суд 1 во Штип. Последната шанса вработените и менаџментот да излезат на прав пат пропаднаа денес, бидејќи работниците очекуваната плата не ја добија. Плата и работа, шом нема работа и не пуде, тоа е тоа, немаме што да кажеме друго. Ама имаше работа? Не, не. Вие сте прва смена или? Да, прва смена. Али беше договорено ако има работа, ако има плата да се почне со работа. Шом нема пари, 3 месеца без плата, кој ќе седе? Ова за синдикатот беше патоказ во нивната намера наместо дискусии, работата да заврши на суд. Законот за работни односи е јасен, членот 77, еве ќе го цитирам: работниците на кои на работодавачот не им исплатил плата и не им уплатил придонеси 3 месеца, имаат право да покренат иницијатива пред надлежен суд за престанок на фирмата, претпријатието или фабриката. Законот ни ги дава тие можности, ние ќе ги искористиме сите законски можности, бидејќи не може никој да се игра со судбината на работниците и со нивните загарантирани работнички права. Сепак некои од вработените веруваат дека ножот нема да заврши до коска и дека шанса за нив и за фирмата сѐ уште има. Па, надеваме се дека ќе успее, мора да успее. Телевизија Стар се обиде да контактира со менаџментот на компанијата, но директен контакт не беше возможен од причина што обезбедувањето објасни дека ниту еден од нив не е присутен.